Билјалка сами вечерва е на средба со премиерот Зоран Заев. Детали за тоа што ќе се разговара, се уште не се сообщуваат, велат дека е договорена пред празниците. Во меѓувреме, БЕСА влегува во се поголема внатепартиска криза. Закани по живот добиваат незени пратеници. За неновите случувања, како и за деталите од средбата во владата, ќе чуеме повеќе од Мирјана Трпчевска. Мира, дојде ли ка сами во владата? Татања официјална потврда од владата за средба меѓу премиерот Зоран Заев и лидерот на движењето БЕСА Билјалка Сами нема. Меѓутоа, на денешната пресконференција во партиското седиште на БЕСА во Трговскиот центар Мавровка, лидерот на движењето Касами најави дека за денеска во 18 часот има закажано средба со премиерот Заев, дека таа средба била договорена пред една недела, дека немала никаква врска со последните случаи во ова движење и дека била во насока на осигурување на парламентарното мнозинство во смисла дали петте пратеници од БЕСА ќе ги поддржат реформските проекти. Јас предлагам да ја чуеме изјавата на Касами. Јас сум во редовна комуникација со премиерот. Заеднички договоривме денеска во 6 часот да се видам со него во владата. Тоа нема врска со последните случувања, средбата е договорена претходната недела. Се што се случува во врска со реформите и последните закони, последните значи поддршка за реформскиот тек на владата во собранието каде движењето БЕСА има 5 пратеници. Значи да видиме што може да придонесеме во овој реформски опфат на владата. Тоа е динамички процес, значи секогаш има можност да влезе и излез. Во моментот средбата не е повикана, односно не е во врска со таа тема, али се знае сигурно е дека секогаш има можност некој да влезе и да излезе, али во моментот не се разговара за таа тема. Тоа беше изјавата на председателот на БЕСА Билјалка Сами, кој што ниту потврди, ниту демантира дека една од темите на разговорите со премиерот Заев би била и евентуалното учество на БЕСА во владата. Инаку Касами денеска потврди дека сите пет пратеници, колку што ова движење има нели освоено пратенички мандати на последните парламентарни избори, се со него, иако веќе во медиумите на големо се шпекулира дека пратеничката група на БЕСА е поделена. Практично и Касами денеска на пресконференцијата се појави со двајцата пратеници само Зендели и Билјали, додека пак пратениците Гаши и Реджепи се со пратеникот Каремани, кој што во саботата беше избран како веде председател на еден дел од членовите на Централниот совет на БЕСА. Инаку БЕСА последни веденови ја анимира јавноста практично за случувањата во ова движење, откако во саботата на 6 јануари се одржа два состаноци на членови на Централниот совет на движењето. Еден состанок се одржа во Тетово и за тој состанок практично партискиот лидер Касами вели дека е легитимен според статутот на партијата, дека на тој состанок се одлучило во одреден конгрес движењето да одржи на 24 февруари. До тогаш со партијата да раководи Касами била концепирана и комисија која што треба да ги организира сите активности поврзани со конгресот. Меѓутоа пак во истиот период во Скопското седиште на движењето БЕСА се одржа и паралелен состанок на еден дел од членовите на Централниот совет како највисок партиски орган, кој што совет, на кој состанок практично бил избран пратеникот Каремани за вршител на должноста председател на движењето до конгресот, кој што пак ова тело закажал, значи партиски конгрес за 21 февруари. Да ги чуеме изјавите на Каремани и на Касами. Инаку Каремани денеска се појави со изјава во јавноста во која што вели дека добива закани по живот. Да ги чуеме изјавите. По мојот избор за вршител на должноста председател на движење БЕСА, од вчера имам сериозни закани по живот за мене и моето семејство. Јас ги поздравувам сите лица кои ми се закануваат, истите се веќе пријавени во полиција. Тие се пријавени во полиција, зна и министерот за внатрешни работи и тоа. Барат од мене, ја као пратеник да се довлечам од оваа позиција. Јас го храбрувам господинот Кахремани, тоа сигурно го има пријавено во органите на редот, тоа ќе го расчистат органите на редот.
не одобрувам никаква сила не на еден пратеник на движењето БЕСА, туку на никој еден член, односно никој граѓанин во Република Македонија, не сум приставник на насилство. Затоа, значи, господин Кахремани, ќе има мојата подршка и подршката на сите членови на движењето БЕСА за секоја, за се што може да му биде као закана дадено од било кој. Али сигурно тоа не е член на движењето БЕСА. Тоа беа изјавите на условно речено од двајцата председатели на движењето БЕСА. Инаку денеска Касами рече дека не постојат две движење БЕСА, има само едно движење БЕСА. Ги повика сите заинтересирани кои што целат на највисоката функција во партијата, на лидерското место, да поднесат кандидатури на престојниот конгрес на 24 февруари и таму да се одмерат на демократска трка. Еве тоа би било се овде од предвладата. Остануваме со цел да ја проследиме и средбата за која што, како што кажав, нема официјална на потврда од владиниот портпарол, меѓутоа денеска ја најави лидерот на БЕСА Касами.